својот максимум, да дава максимална можност во законските рамки на Советот на Општина Куманово во вистинска смисла да ги представува граѓаните на нашата општина. Тоа е представнички орган кој што треба да ги представува интересите на граѓаните. Јас сум предлагач на сите акти. Советот е тој кој што ги прифаќа или ги осврла актите и треба да се вгради во дел на амандманска расправа во самите акти, зборува за разумните програми, буџетот на општината и така. Председателот на Советот ќе има мојата, т.е. председателката наша, господина Мирешанска, ќе има мојата целосна поддршка во делот на практична примена на последничката демократија во нашата општина, бидејќи конечната цел на Советот на Општина Куманово, како законодавен дом, е суштествено представување на граѓаните, со идеи, размислување, потикнување, иницијативи и така. Конечната цел на демократијата во Република Македонија е да суштински преку децентрализација на власта на локално ниво се примени последничката демократија која што е на сила во нашата држава. Во една користа мова прилика, им го честитам 11 ноември на сите наши граѓани на нашата општина, на председателката на Советот, на поранешните председатели на Советот и да ги искажам